Минов, вие сте постар и поискусен пратеник, но јас само тука би додал дека, да, Струга и Охрид се туристички центри кои што сега, за жал, вие ги направивте да личат со вашата негрижа, со негрижата на власта на селски задруги. Струга и Охрид се значајни туристички центри, како што напоменавте, и во таа насока, како значајни центри културно-историски, освен општините, грижа треба да има и државата, со помош при изградба и на атмосферски канализации, и на прочистителни станици, и на колекторски системи, затоа што грижата за Охридското езеро и Струга и Охрид како туристички центри, сметам дека не може да падне само на општините, туку треба и државата да земе засилен интензитет, бидејќи и Охрид е град на УНЕСКО, и Охридското езеро е под заштита на УНЕСКО и токму со овие проекти ние го штитиме биодиверзитетот на Охридското езеро пред се и заштита на животната средина. За еден град да биде добар туристички центар, пред се треба да се запази животната средина и да има елементарни услови за живеење. Благодарам.